Општинското основно училиште „Блаже Конески“ доби сензорна соба. Средствата за опремување на истата се од продажбата на храна на базарот, кој што ова училиште го организираше минатата година, а потпомогнато и од други спонзори. Целта е на децата со посебни потреби да им се олесни образовниот процес. Во Општинското основно училиште „Блаже Конески“ учат 15 деца со посебни образовни потреби, од кои во сензорната просторија би се вклопиле 13, вели Александра Јорданов, дефектолог при ова училиште. Самиот процес на сензорна интеграција претставува еден процес на организирање на сите дразби кои што ги восприема централниот нервен систем од надворешната средина и нивно организирање. Значи, кај овие дечиња постои неможност за такво нешто, па затоа постои оваа соба. Значи, тука дечињата низ игра со точно насочена активност за тоа што им треба, ќе имаат можност да се релаксираат, да се ослободат од стресот, да се зголеми концентрацијата и вниманието. Во ова училиште секоја година се организира базар на храна. И денеска, на денешен ден се организира исто таква хуманитарна акција, од кој што средства, дел од средствата ќе се искористат за доопремување на оваа просторија, а дел од средствата исто така за потребите на учениците, нашите ученици во училиштето. Во рамки на акцијата беа поставени штандови со храна, а исто така се организираше и културно-уметничка програма.